Почината жена од Гостивар, шест нови потврдени случаи од регионот на Тетово, 23 ново заболени, а 111 оздравени од коронавирус во земјава. Ова се најновите податоци од Министерството за здравство за состојбата со ковид-19 во изминатото деноноќие во Полошко и Македонија. Според нашите информации, пациентката од Гостивар на возраст од 59 години боледувала од друга тешка дијагноза. Пред два дена во лоша состојба најпрво била хоспитализирана на инфективното одделение во гостиварската болница, а потоа префрлена во болницата 8 септември во Скопје, каде синоќа починала. Освен овој, регистрирани се уште три смртни случаи, жител на Скопје и две жени од Кумановско. Во збирната статистика на Институтот за јавно здравје, регионот на Тетово е со вкупно 82 позитивни случаи на корона, додека со 17. Надлежните сметаат дека е многу важно граѓаните да се однесуваат внимателно, според мерките и препораките. Во периодот кој што е пред нас, со суспендирање на одредени мерки, граѓаните веќе треба да бидат многу повнимателни, бидејќи ќе бидат поголем период надвор, да носат маски, да внимаваат на физичка дистанца, исто така и на хигиената, кои што се главни препораки. Вкупната бројка на дијагностицирани со корона во нашата земја изнесува 1465. Бројката на оздравени пациенти е 378, на починати 77, а во моментов активни случаи има 650.